Општините Штип и Карбинци спроведуваат социјални програми за намалување на финансискиот товар на граѓаните и семејствата. И размислуваме во иднина да ја надоградиме оваа програма, како што веќе јавноста е информирана, пензионерите во одреден дел од неделата имаат бесплатен јавен превоз кога е пазарен ден, исто така имаат бесплатен превоз до бањата Кежовица и бесплатно користење на услугите во самата бања Кежовица. Дополнително средношколците се ослободени од плаќање на градскиот превоз, она кое што се размислува и верувам дека во 2025 година ќе се реализира, исто така и студентите да имаат бесплатни услуги за користење на јавниот превоз или пак субвенционирани со повластени цени. Дополнително во основните училишта учениците од прво до пето одделение добиваат бесплатни униформи, а општината партиципира и во делот за ученички оброк. Тенденцијата е веќе оваа година да се направат финансиски анализи за можност да се реализира овој проект комплетно кај сите основци во сите училишта на територија на општина Штип. Во овој момент општината доставува 2111 униформи распоредени по 5 основни училишта. Интересот кај дечињата за да земаат оброк во рамки на образовните институции зависи нормално и од квалитетот на тоа кое што им се нуди како оброк, така да разговараме и на оваа тема, се надевам дека ќе изнајдеме најсоодветно решение со кое што ќе има интерес кај учениците. Идентични мерки применува и општина Карбинци. Општина Карбинци ја зголемува поддршката во однос на финансиската поддршка кон повеќе групи од тоест од населението. Се работи за поддршка за новородени дечиња, кои што општина Карбинци од предходно 6.000 денари ќе ја зголеми на 10.000 денари, а во врска и со учениците ние ќе ја зголемиме поддршката финансиска од 3.000 на 5.000 денари за првоодделенчињата и за сите оние кои што се запишени во прва година средно училиште, но и за студентите од државните универзитети во прва година запишани буцуши. Така што општина Карбинци континуирано ќе ја зголемува, ќе ги стимулира сите овие групи на жители да можат поинаку да почитуваат поддршката од општина Карбинци. По основ на финансиска поддршка субвенционираме или поддржуваме повеќе активности. Овде ќе ја споменам мерката за субвенционирање на набавка на клима уреди, која што веќе 2 години успешно помина во општина Карбинци, ова ќе биде трета година. Овие иницијативи покажуваат дека инвестирањето во младите е инвестиција во иднината. Со заеднички напори можеме да создадеме општество во кое секое дете има еднакви шанси за успех, а секоја млада личност добива поддршка за да ги оствари своите цели. Општините Карбинци и Штип докажуваат дека вистинската промена започнува со конкретни чекори.